Градот Скопје интензивно продолжува со реконструкција на инфраструктурата под надлежност на градот. Еве сме денеска на улица Московска, потег во должина од 690 метри, кој што ќе не чини околу 8 милиона денари, и овдека рекордно брзо очекуваме за 20 дена целосно да биде реконструиран коловозот на оваа улица. Приметувате дека низ цел град сме во градежни активности, мораме за остатокот на овој град, кој што беше во изминативе 30 години, сериозно да го надоместуваме и ова не е нити половина од тоа што планираме сезонава да го изведеме како активност. Очекувам дека во деновите кои што доаѓаат и ред од другите главни градски булевари ќе бидат предмет на реконструкција од страна на градот. Ги замолувам, значи, граѓаните да се придржуваат кон сообраќајните режими кои што се пропишани и да имаат трпение заради гужвите кои што настануваат. Меѓутоа, на крајот на денот сето ова го правиме за 20-тина дена од сега да имаме многу подобра инфраструктура овдека, или веќе гледате дека Партизанска влегуваме во завршна фаза. Вечерва го затвараме мост Гоце Делчев во правец од Мавровка кон Влада во периодот од 17 до 22 часот, а утре во истиот период во обратниот правец мораме да извршиме реконструкција и на тој мост, така што еден по еден ќе ги решаваме децениски наталожените проблеми во нашиот град во инфраструктурна смисла и овака како што влегуваме во инфраструктурата, така набрзо влегуваме или веќе сме влезени во целосната останата проблематика која што го засега нашиот град. Благодарам.